Струмичкиот свештеник Боро Милчев од вчера доби забрана за вршење на свештено дејствие од Струмичката епархија. Во соопштението од епархијата се вели: Милчев продолжувал да врши различни свештенодејствија по домовите и деловните објекти во Струмица и пошироко и влегувал во парохии каде што не е назначен, а вршел и незаконски винчевки по приватни домови во првата недела од Великиот пост. Обвинет е и дека градел верски објект без благослов од владиката Наум, а немал ниту дозвола за градба од општинските власти. Верски објект, ние му викаме, немаш никаква дозвола, тоа е фактички дивоградба, непочитување на институциите, самоволие и отпочнување на објект без никакви документи. Значи, во моментот по Боро нема ни барање за изградба на некој верски објект, ни па дозвола за градење на верски објект од општинската администрација. Покрај параклисот кој нелегално се гради, по Боро веќе има и угостителски објект до него, ама и тој не е легален. Потпадините на Беласица, онаму каде што општинските власти планираат развој на руралниот туризам, како и посета на Смоларските водопади, по Боро успеал да изгради ресторан покрај параклисот. Рестриктивните мерки го затворија ресторанот Водопад на Поборо, но велат дека и ќе остане затворен, бидејќи немал легализација на објектот. Денес, иако нашата екипа беше на местото каде што се гради верскиот објект, веднаш до ресторанот Водопад на Поборо, ама не го најдовме таму. Не успеавме да го добиеме ниту на телефон.